Кога најмногу губиш фокус? У моментов сега, пошто ми правиш муабет, не можам да видам дали е зелено. Дали се добар во мултитаскинг? Да. Мотороките ми се. Колку работи можеш паралелно да мултитаскинг? Па поише, мислам дека не поише од 2. Како на пример? Како на пример да чистам и да пеам. Па ќе не се нешто вака наследе. Како моментов сега? Некој ритм ќе дојде да прашаш. Тогаш е фокусот изгубен, да. Колку работи паралелно или Па зависи битни и небитни. Пример можам битна работа со небитна работа на втори екран. Губев на League of Legends, му играв шах на втори екран и гледав Netflix, на третиот губев, така да. До 2 брат, третиот е више тешко. Третото беше лошо. више се губиш? Дали може жена да ве дефокусира? Да. Сите. Дошол на тренинг. Само време. Само 2 сати. Колку? 2. 4. 2 до 3. Не. И конкретно што некој пример ќе Пример, разговарам со брат ми, работам на телефон, слушам друг како ми збори, не знам, пратам повеќе работи исто време. што се деша? Да. Вежбам и зборам со некој. Исклучени ми се нотификациите, така да кога сакам јас проверам. Така, значи тоа не ве афектира. Апсолутно. Секој човек треба да си го организира животот како што сака така. 5 минути. 5 минути. 5 минути. Макс. 5 минути максимум, да. Па се наоколу, мислам, константно имаме луѓево, не знам, не мора луѓево. Телефонот ќе ти здрма лево десно, ќе слушнеш вака свирки, глупости и така натака. Можам да цртам и да учам и да гледам серија во исто време, туку да. Ја не можам да исто да го правам. Да работиш, мелови да гледаш, социјални мрежи, телевизија, резултати да гледаш, да видиш дали жена ти е добра, децата дали ти се добри, така да. И со тебе да разговарам сега моментално и така. Значи 5-6. Па добро, предпоставам се, не. Значи, ако почнеш да броиш, значи веќе си проблем. Значи И да фокусираш. Нашата способност за концентрација никогаш не била под поголем притисок од сега. Мозочната магла или така наречената brain fog полека станува норма, а не исклучок. Токму затоа, денеска се обидуваме да откриеме што се случува со нашиот мозок, кои навики влијаат за да го изгубиме фокусот и што може да направиме за тоа да го спречиме. Гледајте реалити чек. Некогаш можевме да ја довршиме мислата. Денес не можеме ниту реценицата. Зборовите ни висат во воздух, табовите остануваат отворени, концентрацијата ни е на ниво на TikTok алгоритм. Скроламе побрзо, а се фокусираме се помалку. Скратениот распон на внимание не е само последица на технологијата, туку и на начинот на кој живееме. Постојано брзање, преоптовареност со информации и чувство дека мораме да бидеме достапни во секој момент. Мозокот се навикнува на брзи награди и кратки содржини, па подолгиот фокус почнува да му изгледа како напор, а не како природна состојба. Паралелното извршување задачи создава илузија на продуктивност, но всушност не прави површни и ментално исцрпени. Со тек на време губиме трпение не само за содржини, туку и за луѓе, за разговори и тишина. Вистинскиот проблем не е што не можеме да се фокусираме, туку што ретко си дозволуваме да забавиме доволно за тоа да се случи. Тој е актер и председател на геймерите. Денеска со мене на една партија шах во обид да провериме како изгледа фокусот меѓу две активности плюс реалниот живот. Што го уништува, а што го тренира вниманието. Можеш да направиш проценка, да речеме, за каде ти треба повеќе концентрација и повеќе фокус. Кога си на сцена, ти се случуваат магли некојаш така да не ти текнува на текстот? Се дешава? Па, не сум од тие што забораваат текст. Обично кога ќе го абсолвирам после премиера, да речеме. То ти е некоја тактика на учење на текстот, на меморирање? Мислам дека тоа е малку и генетски. Например, никогаш не сум седел да учам да бубам текст. Обично го совладам тоа за време на проби, дури кога е многу зборам, не кога е малку текст. И е многу интересно дека кога ќе ја вратиме представата, имам muscle memory многу убав. Тоа е веројатно исто талент или вродено.
да практично се поврзувам со движење и со предмети, односно знам во одреден момент кога се движам Каде што треба да стоиш, што кажам треба да- и обратно кога треба да кажам нешто се врзувам со нешто што сме го правил како движење. А кога играш, кога геймаш, Кога геймам, тоа мене ми прави едно многу интересно чувство. Знаеш кога? допамин, А не е само допамин, не е тоа. Не знам, сигурно си бил во таа ситуација кога гледаш некоја серија нова. Не знам, Stranger Things излага цела сезона. ја бинџаш. И ти ја бинџаш, ама периодот измеѓу бинџање, значи си изгледал 2 епизоди, сега до утредента стануваш, И тичиш живееш на со работа тоа. и имаш те вози онака драйв имаш дека вечер ќе си седнам, ќе си направам пуканки или кола, ќе си земам бургер или ќе се распослам на масата и ќе си пуштам уште 2 епизоди ги седам. Јас уште ме држи тоа дека поише сакам да зборам него да куцкам. И кога ќе налетам на некој што ми куцка, Да. Тоа мислиш дека е карактеристика на по-новите или по-старите генерации? мислам дека на нови генерации. Новите генерации велат дека им е смачено да слушаат некој на телефон. И ако можеш да ми пратиш порака, не ме Ја мислам дека не е смачено. Кој им е смачено има завчера се родиле? Не е тоа, него јас мислам дека тој тип на изолираност и на awkwardness што им доаѓа кога треба да зборува со некој, да го слуша, можеби не може да го дослуша, можеби не знае да го дослуша. Јас на пример кој што знам да влегувам во текст, во реплики на нормални луѓе, не во театар. Во театар сум дури супер. Него вака кога зборам не знам да не дослушувам луѓе. Си исклучуваш, а? Или ги прекинуваш? Ги прекинувам пошто Значи- знам кај ќе отиде. Ама од кај знаеш? Не знам. И што ќе те прашам се? Се не ми текна на прашањето. Ама ако почнеме да дискутираме, ќе видиш, ќе кажеш не. Значи слушај, имаше многу едно јако на Луис Си Ти Кей. се наместив, е. Вакво лошо игра, вакво опашување. Па ме издеконцентрира сега, гледаш. Луис Си Кей имаше едно многу интересно, вика, кога вика ќе му кажеш, вика ти на некое дете, ја баш тоа му го кажав на син ми, кога ќе му напишеш, викам ти на некое дете дебел си на месенџер, ти не му ја гледаш него фацата, викам, дали он е тажен, среќен. Не знаеш, не можеш. Оди викам, кажи му го на некој дете дебел си, низок си, скапан си во лице, да видиш викам Како ќе завршиш? како ќе се Не однесе, среќно по викам. тебе. Прво викам може да те нападне, да те реши. Второ викам, кога ќе видиш како ќе му се смени фацата, ќе ти биде криво. Мојата поише за криво ќе му биде, далеко од не на татко ме така. Читаат ли книги деца? Се ми Читаш ли ти? Се ми дојде да те прекинам, ама викам не. Зашо? Да слушай. Пошто знаете дека ќе ме прашаш тоа. За книги? После читаат ли? Да. Неколку што сакам јас. За мене збор. Децата Имаш нерви? Да читаш, да фатиш Не, книга, не, како што ќе изгледаш, како што ќе избинџаш една серија, да ми се приспија после 5-та страна. Одма ми па тоа, паѓа. значи е боле Одма. него да пиеш Одма. апче, мелатонин и такви Не, работи. тоа не пијам. Зимаш Секој- книга и ко Не. човек заспиваш. Баш Книга- као со чувство дека нешто битно си Знаеш давал кај има пред проблем јас? спиење. Има проблем што многу споро ми се случуваат работите во книгата. Многу споро ми се Ама случува. ти знаеш како, пошто знаеш и како течат прашањата, што ќе кажат луѓето. Ти Бабе, знаеш аре, книга како ќе Гатам запишеш. јас, ја гатам книги. Не, за разлика од во моментов филмот има проблем не со односно вие што се мреживе нетворк, кажи ги ТВ мрежите. Немаат ни толку проблем веќе со кината. И кината нема веќе толку проблем со нив, имаат проблем со гейминг, пошто рачунај дека играш тие што играат игрици, го имаат истото чувство на нарација, на приказна со тоа што они влијаат во нејзе. И не можеш со тоа да се Да, бориш. И интервенираш. не можеш да се бориш, не можеш. Оној момент кога придуваш од некоја ладна мраз зона во која што поларни мечки има, мразуци, и еднаш во момент придуваш во некоја таква пустелија со некој сува прашина, мислам, осеќам прашина во устата во моментот, да, до Се толку. стоплува и сонце те пече. Такви игри неколку пати во живот сум имал и сум рекол, ова Мора чувство... да е со допаминот тоа поврзано, со чувството на среќа што ти го Сигурно. преминот од ниво во ниво што Ама допамин се лачи од многу и работи. па кај некого тоа е Кај нотификација мене која е ќе тоа. добие лајкчиња, коментари, Ти види викаш колку за ми го книги, да, ти прегледале. викаш книги, некој се ложи на лајкови, некој на шерови, некој на хейт, некој на коцка, некој на алкохол и на други работи.
и мене едно од тие работи, например, ми е исто и геймингот. И геймингот, и фитнес, например, вежбање. Тоа ми прави, например, некојаш многу среќа. Дали секој си се споредиш, например, со каков бил Горас пред 10 години, си можеш да си процениш дали ти е фокусот ист, дали интересите ти се менуваат? Што отишло во непознат правец? Не. Пред некој време знам дека имаше моменти дека како 40 години се најболе време за луѓето, тоа е новото 30, нема везе, у 40 си снајден. И на 50 така вика, 50 новото 30. Цело време све е новото 30. Цело време тој ќе ги пише, како ќе остави така си го менја само за. А уствари, замисли на 40 години што се случи. Значи, не си доволно стар за пензија. Мораш да работиш. Од друга страна, мора да одржуваш фамилија, мораш да напредуваш во кариерата, мораш да бркаш трендови, мораш да имаш еден куп работи за да можеш одговорност еден тон. Значи, уствари испаѓа дека на 40 години ти си најзезнат, патиш до макс. Значи, најмногу имаш, најмногу обврски имаш, најмногу работи имаш. Мене ако ме прашаш сега, например, во моментов, мислам дека сум изгубен во однос на што сакам да правам и што би правил. Односно најмалку правам тоа што. Сакаш да кажеш сега на 40 години ти треба reinvention да си направиш. Да сега да се наоѓаш кај си што би правил. Ако ама што ка правиш у пензија? Доцна ќе ти би. Ќе работам на друг начин ќе работам. На друг начин. Како? Ај објасни. Ќе ги сегментирам работите. Прво, ќе имаш повеќе време, ќе немаш обврски да го правиш тоа што не го сакаш. Прво ќе го намалам скопот на работа. Во однос на што работам. Ќе го сменам квалитетот и перцепцијата на како треба да изгледа тоа што го работам. Еве го пресвртот. Вниманието не опаѓа исто кај сите. Голема студија од 2023 година со повеќе од 10.000 испитаници покажува дека вниманието достигнува врв во раните 40-ти, а потоа постепено опаѓа. Податоците потврдуваат дека генерацијата Z навистина полесно губи фокус. 49% од младите на возраст од 18 до 24 години го губат вниманието за помалку од 1 минута. Наспроти 7% кај лицата кои имаат над 65 години. Но прашањето не е кој е виновен, туку што од искуството на постарите можеме да научиме. Да потврдиме во пракса, чиј фокус е подобар. Тестираме со така наречената игра Memory Chain. Правилото на оваа групна игра е дека секој учесник додава 1 или 2 збора и мора точно да ја повтори целата претходна низа. Целта ни е да ја тестираме концентрацијата, слушањето и краткорочната меморија. Можете слободно да ја пробате. Вчера беше понеделник. Така? Оп, 2 збора. Абе, чекај да не го сгрешам денот. Така, вторник сме. Добро. Вчера беше понеделник. Добро. Вчера беше понеделник и отидов. Вчера беше понеделник и отидов надвор. Вчера беше понеделник и отидов надвор. Да земам. Вчера беше понеделник и отидов надвор да земам едно. Вчера беше понеделник и отидов надвор да земам едно маче. Вчера беше понеделник и отидов надвор да земам едно маче кое што? Вчера беше понеделник и отидов надвор да земам едно маче кое што беше. Вчера беше понеделник и отидов да земам едно маче кое што беше. И отидов надвор. Надвор. Утна надвор. Опа, добро. Вчера беше понеделник и отидов надвор да земам по едно маче. Оп. Слушај, одма се осеќам боле. Одма се осеќам боле дека не сум првата што излегува. Вчера беше понеделник и отидов надвор да земам едно маче кое што беше мокро. Вчера беше понеделник и отидов надвор да земам едно маче кое што беше мокро и мало. Вчера беше понеделник и отидов надвор да земам едно маче кое што беше мокро и мало, како чорапа.
Вчера беше понеделник и отидов надвор да земам едно маче кое што беше мокро и мало и ше со чорап. Како беше со чорап? Добро. Вчера беше понеделник и отидов надвор да земам едно маче кое што беше мокро и мало како чорапа, обесена. Вчера беше понеделник и отидов надвор да земам едно маче кое што беше мокро и мало како чорапа. Само да ми текне што кажеш ти. Помогни да. Обесена. Обесено. Не чорапата обесена, мачето. Мачето не беше обесено. Значи обесена е, така. Чорапата. Како чорапа, обесена на врата. Вчера беше понеделник и отидов надвор да земам едно маче кое што беше мало и мокро како чорапа, обесено на врата како комшијата. Вчера беше понеделник. Вчера беше понеделник и отидов надвор како беше да земам едно маче кое беше мокро и мало. Кое што? Добро, ајмо. Вчера беше понеделник и отидов надвор да земам едно маче кое што беше Ја предавам, јас ја предавам. Зошто? Ја предавам, мислам дека нема шанс да потрефам ништо после ова. Јас. Ево уште пред да изгубиш јас. Добро. Немаш да биде перски ако напред не изгуби. Да. Немаше да се сетиш. Само заради тоа што Многу се собра. Многу зборови дали дека нема логика тоа што го мада имаше логика, мокро маче обесено на врата кај комшија. Цело време пробувам да отидам на страна, ама нема, она ќе ми влече, да разбереш, ќе ми влече со нешто многу логично и кај што нема кај додам. Мачи, се шо со мачи па човече. Така да, ама да, пробав малце. Добро, два круга не бевме лоши и добро е што ние не испаднавме први ептенки, излезеше дека ние стариме ништо не памтиме. Ние сме тренирани, мислам дека не е во прашање тука фокус. Мене на пример ова ми е тренирано, го имам многу често како вежба. Па ја од тебе највише се плашев, ти цели диалози можеш да меморираш. Да, па у принцип. Али мачево на врата обесено у чорапа кај комшијата? Обесено. Не обесена, како чорапата обесена. Значи, мачето не обесено. Ама она рече маче обесено. И готово ни се смени перцепцијата. Тука е, да, и сега замислиш како е мачето обесено со чорапа. Да. Кај комшијата. Кај комшијата. И ти доаѓаш со торби кај комшијата. Готово. Комши шоприш? Еве бесам. Што најмногу ве дефокусира во текот на денот кога сте на телефон, пред телевизор, на компјутер, кога учите, кога слушате музика? Што највише ве деконцентрира? Или мултитаскинг? Кога работите повеќе работи во исто време? Тоа на мене повеќе ми одговара. Мислам, јас, например, кога учам, секогаш слушам музика, бидејќи ако не слушам музика, тогаш премногу се насочувам на сите звуци и се околу мене. Ако слушам музика, можам да се фокусирам само на тоа што го учам и многу ме полесно. Јас пообратно, например, не можам повеќе работи, морам најдено да се фокусирам, да го завршам тоа, да знам дека не е завршено. И ако се некои полесни таскови, да ги завршам како мултитаскинг, ама ако е нешто сериозно, морам тоа да го завршам. Да се фокусираш. Јас сум се неизвестен. Ја во последно време зависи од сега од работата која што треба да завршам. Ако ми е нешто стресно кое што не сакам да го правам, пример не знам, извештај, Excel и глупости, така нешто што не е креативно, што е многу досадно практично. Excel ти е досаден, Не обожувам во Excel дизајнирање. Тоа ми е онака снова, се отварам се математики тука формули. Например, не знам, кога е нешто кое што ми е стресно, тогаш затварам дури прозор од надвор за да не слушам ни звуци и комплетно гасам. Кога работам нешто кое што ми е познато и кое што ми е многу блиско и кое што ми е лесно и да речем ми причина за удоволствие, например, не знам, вебсайт дизајнирам или не знам, работам некоја графика, било што не е битно, видео некој си монтирам за мене, тогаш музика ми е онака баш супер момент. Можеби тајната е во комбинацијата на она што е умствена активност, некаква со физичка. Например, да миеш садови,
и да слушаш музика. Не се исклучува едно со друго и тоа е сосема окей. На наши години веќе, например, мене празнење и полнење на машина за садови ми е терапевски. Да. Од Сабајле, пошто Пружањалишно. таму практично мозокот единствено време веројатно од денот кога не спијам, кога што мозокот ми е на улер, пошто знам дека е махинално нешто, нема што да сгрешиш. сгрешам, Да. иако има некој дома кај мене кој што се уште не ја сортираат машината како што треба и не ја оптимизираат нејзината внатрешност. Да бидеш присутен со тоа што те обкружува во моментот. И мене, например, тоа многу повеќе ми одговара заради тоа што тоа е поубаво и порелевантно, значи јас сум сосредоточен со собава. Не можам да бидам сосредоточен со следната зграда, например, да, или и у принцип е многу поточно отколку сега да се фокусираш и јас дека треба нели да се само да мислам една работа. Али ако искочи комшијата во пижами ќе го приметиш. Ако го видам, да. Да. Колку да сум фокусиран на било што. Тоа е гревата да не го приметиш. Науката е прилично јасна. Во 25-та година просечниот човечки распон на внимание изнесува околу 8,25 секунди. Фокусот пред екран драматично паднал од 150 секунди во 2004 година на само 40 секунди денес. Тоа значи дека денешниот фокус трае пократко од вовет на TikTok видео. Дури и секојдневните активности страдаат. Фокусот трае во просек околу 19 минути во обичен разговор, 17 минути на работни состаноци и до 20 минути при финансиски задачи, што објаснува многу за заборавените обврски. Уште позагрижувачки, експериментална студија од 2023 година со кратки видео алгоритми потврдува дека брзото менување контекст директно ја нарушува проспективната меморија. Односно, по скролање, луѓето полошо се сеќаваат на тоа што планирале да направат. Значи не сте заборавиле. Фидот ви го украл вниманието. Порано се сметаше дека ако си мултитаскинг, дека нели тоа ти е некој плюс во твоето лично или професионално CV, но сега научните истражувања покажуваат дека токму мултитаскингот може да е проблемот во дефицит на фокус. Кога мислиме дека можеме да правиме повеќе работи во исто време и дека нели нема да се забележат промени, па додека пишуваме пореки и као разговараме, па може да и нешто и слушаме, па работиме неколку работи во исто време и се чувствуваме дека сме многу корисни, а во суштина се држиме само на површината. Го покажува ли тоа и вашето искуство со сите твои соработници и колеги? И тоа како? Некако ми иди да кажам фала Богу што го покажа и истражувањата и научни. Преди што нас не треба потврда. Да. Се што правиме ни треба потврда надворешна, за знаеме дека е така, инаку си се залажуваме. И моментот за не си се залажуваме дава простор и да бидеме залажени, бидејќи колку и осудувачки ја звучи, некако капитализмот го наметна мултитаскингот како нова вредност, која што е убаво да се стреми, како што социјализмот кафе паузата е наметнал, дека еве кафе пауза, па тоаш се одмараме и разговараме со колегите од фирмата, арнома тоа позадинскиот дел е дека не стимулира за да работиме повеќе манифактурно, да речеме, во фабриките, во социјализмот, во капитализмот, па да бидеме поисполнителни, односно еден човек да прави работи како за тројца, четворица луѓе. Може ли да се репрограмира мозокот, значи да се вежба, за да се врати назад во својата првична, да речеме, функција или да се врати фокусот и концентрацијата, или веќе сме влегле во некоја фаза на еволуцијата во која што ќе продолжиме со ова ниско ниво на концентрација? Интересот, контекстот и менталниот замор. Пресудни фактори за останување со нешто или за насочување на вниманието или за бивање во таа релација со нешто. Така што овие три фактори кои што ги наброив, дека самиот ментален замор нас ни го намалува вниманието. Кога човек е изеритиран или станува расеан, со расеаноста станува поделено вниманието. Со самото тоа даваме простор дека секогаш секоја психичко нарушување, кога зборуваме и за екстреми и за најблаго, нарушување настанува
врз база на нарушено внимание. Значи тоа е почетна точка. Сега што е она што можеме да го менуваме? Можеме индивидуално, а нама никако без колективно. Ако земеме, не знам, 16 век, скоро гледав филм баш Девојката со бисерна обетка во Холандија снимано дејство во 17 век, поточно 1665 година и дејство е бавно. Нема никакво движење, нема дистракции, нема звуци, нема мрдања некои посебни и некако тогаш човек има баш друга крајност да влезе во отсуство. Човекот која нема дистракции влегува во отсуство, станува празен во друга смисла. Сега станува полн и со самото тоа што се преполн, па станува преполн и со преполнувањето станува празен, бидејќи сега не знам што да одберам од се ова. Да. И се повеќе слушаме и за анксиозност и кај повозрастните и кај помладите, има тоа врска со намалувањето на фокусот, на концентрацијата, со сите овие не знам предизвици што ги имаме со звуци, со слики, со случувања и не знаеме што да одбереме, нели? Сега сме во прегласно, во пресилно со бои, во преисполнето со се нешто. Да, во таква доба. Влијае, бидејќи тоа е и анксиозноста. Анксиозноста е кратко буцкање, кратко тригерирање, вознемиреност која што не можам да идентификувам можеби, но е се присутни од сите страни. Знаете, тоа е како, знаеш, како во смисла како од сите страни да ме боцкаат со малички гличиња и јас да не знам кој да го оттурнам прво за да се заштитам. Еве го спомна моментот на спорост во филмови. Во тоа време се биле напишани феноменални книги кои што се во томови од по 400, 500, 700 страници. Дали има потенцијал во денешните млади генерации прво да читаат, воопшто да читаат книги, значи во хард копи, не на iPad-и, на Kindle или на компјутер и слично, па и на телефон. Значи воопшто да читаат и второ, дали има потенцијал да читаат таков тип на дела, на Толстој, да речеме. Или Војна и мир, да кажеш. Или или ќе бараат например некоја скратена варијанта. Да. ChatGPT дај ми 10 реченици за Војна и мир. Така. Секогаш паралела која правам во моја ментална представа е со короната, со корона периодот. Бидејќи тоа е период на изолација и нели се повлекувавме, сите правевме чекор, 2 чекори назад. И со самото тоа, таа изолација ни дојде некако како благодет, бидејќи видовме дека ни е неопходна, дека не запира со самиот тек и трк на времето, дека ни прави некој застој кој што е поволен, а не е страшен. И мислам дека во идните времења колку повеќе ќе биде заситеноста од сето тоа што е пребрзо, толку ќе биде поголема и изолацијата. Бидејќи сега јас знам некои млади, не можам да речам дека доста или многу, туку неколку млади луѓе кои што се повлекле да живеат во природа, што е пак некоја противтежа на сето заситеност што имаме овде, да. И таму го имаат тоа време, можеби не да пишуваат, бидејќи за тој афинитет треба да се развие стварно сериозен простор, но да читаат сигурно и со самото тоа некако, ние го имаме длабоко во нас тој внатрешен потсетник дека мора долго да остануваме со работите, дека ради што животот е континуитет и нема брзи решенија, како што нема и брзи одговори. И знаеме дека некако сакаме да го продолжиме дејството на животот и со самото тоа внатрешниот импулс ни е дека мора да успориме, но не знаеме се почесто како. Кога еве од аспект на твојата професија, кога би можел да најдеш решение терапија наместо терапија, што би препорачал за обновување на фокусот, на концентрацијата, на присуството, да бидеме сега тука, а да не бидеме, што би се рекло, претрупани, overwhelmed со се, со звуци, со бои, со случувања. Да. Игра, пак ми се појавува игра, во смисла сега кој и за се надевам дека ќе го кажеш што. Да, и за возрастните има игра, во смисла сите овие тимбилдинзи кои што се прават во природа не се случајни, бидејќи треба активација на цело тело. Поврзаноста со луѓе, дружењето, пеењето,
па и пиењето, разговарањето, сето тоа прави огромно внимание. Значи, можам да речам дека и јас сум го тренирал вниманието преку разговори кои што се секојдневни. И дека сега ми е полесно да седнам со клиентите да разговарам, бидејќи многу сум имал вакуум простори со возрастни луѓе и со млади луѓе да останувам и да разговарам. Така што сигурно би била некоја игра, пак ќе биде одвлекување, поентата е некако реалноста, ние пополека да ја трансформираме за не непрезасите, не да ја успоруваме, не можеме да ја успориме, со цел да не влеземе во регрес, да одиме кон некое по-безбедно исчекорување. Ја слушаме препораката на психологот и играме. Односно, ги тестираме очите и мозокот во исто време. Две слики, ист поглед, но не и исти детали. Прашањето е едноставно. Гледаме или само мислиме дека гледаме? Имате 10 секунди да гледате. И сега треба да најдете 5 разлики плюс една што јас ќе ви ја кажам бонуси ако ја погодите и таа ќе биде многу забавно. Со претходното? Директно ги гледаме разликите? Разликите? Ајде. Жената носеше црвен капут, другата Има две мачки тука. Да, там Две. Десно имаше на масава колачки. Да, мислам. 3. Така е. и на другата маса имаше колачиња. На двете имаше колачиња. Да. Добро, таму уште стојат. Ма не знам дали имаше кафиња. И Шој. Така е. Порцијата Да. на дрвата беа иста боја или Иста боја. И другиот човек мислам дека исто тој десно што беше нешто беше. Човекот беше среќен во Да. втората фотографија. Беше среќен зошто? Беше на претходната беше многу тажен натрешност. Веројатно ни ја после втората? Добро. Ајде уште еднаш кап. Значи имате 4 од 5. Две мачки, капутот е во друга боја, колачињата на маса и човекот што е среќен. нешто со името. Да, јас мислам дека Нешто горе имаше апостол. беше нешто повеќе. Ако е некоја грешка печатно направена, ама вака... На кој град ви личи? Да, Венеција. Ова на Влае. Таму, да, Карпош, општина Карпош. Ова е кај мостот на кај трите убавици. Ѓорче, Карпош 4. Врати ни ја првата. Да, жото е таа бојата на Не бе, сонце има. Сончево. Ај следната? Китнат. Па молим, лепо цвеќето, луѓе, цвеќето. Кај беше цвеќето? Во рацете на среќниот човек. Вие две како го приметивте тоа горе кај јато, Ања, како го приметите тоа? Ма тоа е грешка. Да. Само да ви кажам, бонусот е добро генерално. Може да ја видиме уште еднаш кај другата. Кафето е спуштено, гледате кај едниот човек, шолјата е спуштена. И бидејќи се овие генерирани со вештачка интелигенција, кај првата фотографија, намерно не го сменив деталот, мислам дека она што е врзувањето на куќата е врзано за столот. Има апостроф има горе на Значи, идејата ми беше намерно не го поправив ова, затоа што веќе треба да се влезе и во фаза во која фокусот треба да ни биде насочен кон препознавање на она што е од вештачка интелигенција создадено. Значи, вакви некои ненормални грешки, што окото не е навикнато ниту да ги перципира, затоа што ги барате големите разлики, една мачка, две мачки, капутот, боја, меѓутоа, еве ги тие некои ситници на кои што фокусот валјда ни попушта. 6 прста. Едниот има 6 прсти, да. Тој што имаше букет у раката. Јака фора, дека може да се купи 6 прст од Алиекспрес. За сегаш кога се сликаш да мислам дека е фейк. Која прва, што приметивте прва? Капутот, ти мачките. Јас колачињата на десната маса. Колачињата ги. Да. И капет. А кој грата?
Не, нема. Но Парис не ми личи. Личи на Парис и поентата е да со колоцињата да личи на Парис, ама тоа може да биде кој што за него. Да. Многу е дека детали бркав, на пример, ја гледав позади нешто, а толку нешто толку Очигледно напред. Очигледно како цвеќето, на пример, во ниеден дури Сцената дека цвеќето никој од вас не го морам да признам дека да не каже они за капутот, ни капутот немаше да го признам. Него јас се фокусирав позади, го гледам тоа дрвото, нешто ми беше, сикам гарант ќе има нека зграда, не, значи скроз таму. Пошто ме припреме дека се некои ситни детали, дека се детали и јас утепав барајки детали, а колачињата дека ми се Не, кучето дека не го приметивте дека тоест дека не е врзано, односно е врзано. Тоа и столот не. Дека столот е врзан, ствари, да. Научните анализи велат, вниманието е како мускул. Добро. Но проблемот е што ние се обидуваме да го тренираме со маратонско скролање, а очекуваме да држи тежина во вистинскиот живот. Pure Gym Delusions. Може ли да споделиш, ако смееш и ако можеш, tips and tricks, да речеме, некакви мали совети, да речеме кои што би биле практични за оние кои што се млади родители со се уште мали деца и чиј што фокус веќе оди кон компјутери, iPad-и, телефони и слично, но и за нас повозрасните во моменти кога ќе почувствуваме дека имаме магла нели во мозокот и во суштина тука се појавува стравот што ми се случува, да не е некоја деменција, појавува нели први знаци. Но во суштина е само тоа што мозокот е прегорен, пребукиран и имаме чувство дека стварно имаме некаков блур, некаква магла. Што може да се прави за деца, што може да се прави за нас повозрастните, што можеме да направиме ние за себе? Јас многу ретко ги одвојувам работите измеѓу деца и возрастни кога се работи за овој момент и повеќе еве светски земји низ светот, Шведска е еден од примерите, препорачуваат одење во природа, дури препишуваат. Матичен лекар или психолог може да препише рецепт за да одиш да се престој во природа, бидејќи во природа немаш толку дистракции. Тие дистракции што се наменети за нас. Во смисла се блиски до нас и со самото тоа ние остануваме многу подолго со земјичка, со ливчиња, со снег во зима, со дрвја. Во природа кај што нема интернет. Дури да има, макар што поентата е тоа што свесно ние да не се конзервираме. Да не одиме кон интернетот, туку кон движењето, кон звуците од пилињата кои што пеат. Интернет некако ни треба за не чекира, за не сетира се, до каде сме, каде е реално своја. Така што ни е многу близок контакт со реалноста интернетот, сега не можеме да го отфрлиме. Некако тоа би било да ни бидат активирани сите нерви на прстите, бидејќи ние ги забораваме, шиење, везење има ефект врз сите нервни завршетоци кои што се тука. Јас вежби што сум ги работел од Brain Gym, сите биле со активирање на прсти, а сега прстите ни се допираме мека тастатура, мека содржина. Сега прстите се искривени од држање од подпирање на телефонот. Да, тоа мену. И секако физичка активност не може да замени ништо друго во однос на фокусот. Тоа би било tips and tricks за сите родители, за сите деца, каде што да се движиме, едноставно неопходен ни истражувачки дух, да не истражуваме само низ интернет просторот, туку и низ реалниот свет, патувањата, запознавање на нови култури, нови музики, музиката секогаш буквално. Лек за се. Да. 2 hours later. Да не сакаш да ги свртиме? Не го издавај. Не го оптирај, Значи, ајде да направиме една анализа, пошто сме со луѓе во години, со деца кои што се заглавени на социјални мрежи, кои што користат исто така нови технологии. Можеш ли да се мериш со твоите деца во фокус? Во фокус према нештото? Да. Ги јадам. Према нив?
Према нив. Чекај, јас према нив фокусот? Да, кој има подобар фокус? Јас према нив или они према мене? Имате, да. Ја не постојам. Значи јас Кога ти кога збориш, чекај. она Не, тоа да го рефразирам одговорот. Ја не постојам у првите 1 до 2 обиди. Никогаш. Третиот е што? Третиот е Звоно. Камбана. Истото да го кажеш, ама веројатно тогаш нешто им се дешава и веројатно од трето И сега почна со за да свата дека нешто се дешава и да дигнат рака. Они се плашат за твоето здравје така кој ќе им направиш. Тоа е супер бе како бебе. Ти текне кога почне да кашла после некој време кога сите свати се дека вознемирени. бабата и мајката трчат околу него и почне. Дали си размислувал за детокс? Да, размислувам. Генерално размислувам. Детокс, она што се од Алиекспресо ние што се ванглите за стапала Технолошки- да стапала и Технолошки после. детокс. Значи, ништо, значи пред екран. Колку е јако тоа. Многу е јако. Ама многу е страшно. Многу е јако. Јас сакам такви Мене ме плаши тоа. испоснички моменти. И- Предизвик? Да. И мислам дека Абе, каков предизвик ако знаеш дека не можеш да го издржиш? можем. Не, ја можам. Јас можам. Што значи тоа у време? Значи ништо. Можем. Без гејмање, без социјални мрежи, Можем. Можем да го направиме и ќе ми биде книга и предизвик. чај. И ќе ми биде предизвик, ама знаеш, па тоа не е тоа детокс, малце е буљашки тоа детокс кога знаеш дека ќе заврши. И нека ти ги земе некој, нека ти ги одземе сите ти работи без да знаеш дека некогаш ќе ти ги врати. Тука е Ќе паднеш во главни- депресија. Тука е главниот челендж да видиш дали и колку време. Што мислам кога знаеш нешто дека е крај, многу полесно си го очекуваш тоа. Иако немам фрката. Чак што мислам дека многу јако ќе биде.